Вести на 1 ТВ во 10 часот. Добар ден. Православните христијани денеска го празнуваат празникот Богојавление или Водици, денот на кој според христијанското предание Свети Јован Крстител го крстил Исус Христос во реката Јордан. Се прославува на 19 јануари кај црквите кои го користат јулијанскиот календар како нашата. Во ова информативно издание ќе ви ја пренесеме празничната атмосфера од Охридно и од Скопје. Во Охрид е колешката Искра Опеческа. Искра, повели со деталите. Добро утро, Антонио. Се јавуваме директно сега веќе од плоштадот во Охрид, каде што пред 15-тина минути, јас верувам, камерата на нашиот колега Филип Јордов тоа го забележува, поворката веќе се упатува од црквата Света Богородица Каменско, се упатува на кај главниот плоштад во Охрид, каде што ќе биде фрлен крстот од страна на архиереите од Охридската архиепископија. Инаку да кажам дека традиција е во Охрид веќе 22 години на овој начин да се прославува празникот. Како што ни каже Охриѓани, таа традиција трае многу повеќе, меѓутоа не на овој модерен начин. Инаку уште сега за почеток да кажам дека сите мала во Охрид се собираат заедно пред чинарот и заедно сега во овој момент, верувам дека гледачите тоа може да го забележат, сите заедно се упетуваат кон централното пристаниште. Ние остануваме овде да следиме што ќе се случува со реновите информации за тоа кој ќе го фати крстот во некое следно издание. Антонио? Искра, се благодарам за ова кратко, но интересно вклучување од Охрита. Од таму со слика се префрламе во Скопје. Тука на кејот на Вардар, каде традиционално осветениот крст го фрла архиепископот Охридски македонски господин Стефан. Ја имаме колешката Весна Велкова Тодоровска. Таа разговара со представникот Црвениот крст, кој има 4 тимови за спасување. Доколку ја имаме Весна на линк, предлагам да ја вклучиме. Очигледно Весна ја немаме на линк во овој момент. Ние продолжуваме во ред доколку ја имаме. Еве, ја имаме Весна. Весна, доколку се слушаме, повели со извештеот за денешниот празник Водици од Скопје, поточно од кејот на Вардар, каде што се фрла крстот традиционално во Скопје. Да, ние се наоѓаме пред црквата Света Богородица во главниот град, каде православните граѓани го честуваат овој најголем христијански празник Богојавление, или во народот, меѓу народот познат, попознат како Водици. Но овој голем празник се верува дека Свети Јован Крстител го крстил Исус Христос во светите води, во водите на Јордан. Од тогаш овој празник се слави, речи си, од вториот век. Овој празник уште се нарекува и водојавление, водосвет, што на овој ден го извршува црквата, големиот водосвет, символично ја обновува природата во целиот космос преку водата и духот. За чудесата на оваа вода, Свети Јован Златоуст беседи. Ово е ден во кој Христос се крсти и ја освети природната вода. Сите верници кои денес ќе понесат вода од црквите, се верува дека доколку ги попрскаат своите домови, ќе им донесе среќа. Се верува дека оваа вода е лековита, да верниците кои веруваат во неа ги ја користат и пред трнување на пат, студентите ја користат пред своите испити. Инаку овде со мене гостин во вистите во 10 часот на 1 ТВ е Слободан Митровиќ, координатор во секторот за катастрофи при Црвениот крст. Сите знаеме дека Црвениот крст е секогаш присутен при вакви настани. Добар ден. Добар ден и од мене.
ве најавив дека Црвениот крст е секогаш присутен овде при вакви настани. Зошто е присутен? Така, како и сека година, така и оваа традиционално Црвениот крст е во поддршка на целиот настан Водици. Генерално нашата задача овдека присутни е да сме, да речам, во делот на заштита на учесниците, оние кои што се фрлаат по светиот крст, кои што влагаат во реката Вардар. Пред се, да речам, првата помош и затоплувањето на самите учесници пред самиот настан, за време на настанот, како и по завршувањето на истиот. Оно што во суштина се случува да секоја година околу 50 волонтери, кои што се во главно дел од нив и медицински лица, како доктори, така и парамедици, да бидат дел од првата помош, да речам, што можам да кажам дека досега во годините наназад не сме имале посериозни повреди, но оние малку кои што биле главно посекотени и секако, да речам, благи измрзнатини, бидејќи голем дел од учесниците не ги почитуваат препораките кои што се дадени да бидат соодветно затоплени и пред се, да речам, да не конзумираат алкохол пред самиот почеток на настанот, бидејќи тоа како и за нив, така и за нас представува проблем. За разлика од другите години, оваа година можам да речам дека малку е поблаго времето, што е во предност за учесниците, но сепак ние сме тука, уште од рано изутрина подготвени, со цел да излеземе во пресред, доколку има потреба да некој биде соодветно згрижен. Колку членови сте овде присутни? Па како што напоменав, околу 50 на волонтери се секоја година покрај тимот за одговор при катастрофи, тука и тимот за спасување на планина и тимот за безбедност на вода, кој што секој соодветно во својот сектор се грижи за учесниците за време на настанот. Ви благодарам на разговорот. Антонио, ова беше Митровиќ од Црвениот крст, инаку овде во Црквата Света Богородица, господин господин Стефан традиционално ја одржува светата молитва Златоуста. Се очекува во 12 часот од мостот овде во близина на црквата, околу 50 скокачи да се фрлат по светиот крст. Се знае оној кој ќе го фати крстот, ќе му носи среќа преку целата година. Студио. Весна, ти благодарам за ова вклучување во живо, секако и ти искра останувате и во Охрид и во Скопје. А какви се обичаите, од кога Водици се празнуваат во Македонија, на каков начин и со какви обичаи, ќе видиме од прилогот кој следува. Празникот Водици или Богоявление, народот го поима како еден од најголемите христијански празници, затоа што на тој ден според верувањето Исус Христос е крстен од Свети Јован Крстител во реката Јордан. Со тоа на овој празник му се дава значење на крштавањето како една од повеќето свети тајни на христијанството. Крштавањето значи духовно раѓање, односно почеток на човековото живење во верата. Затоа кумот се смета за духовен родител на крстениот и најблизок роднина. Со овој празник завршуваат не само 12-те некрстени денови, туку и циклусот зимски празнувања во кои спаѓаат Бадник, Божиќ и Нова година Василица. Богоявление бил празник на многобожниот Бог, давател Дај Бог, кој ги исполнувал желбите на луѓето кои му се обраќале при отварањето на небото. Имено според верувањето, ноќта спроти празникот точно на полнок се отварало небото и сите што будники го дочекале тој час, Бог им ги исполнувал желбите. Водици се празнува два дена. Првиот ден 19 јануари, освен Богоявление и Водици, уште се вика и во Јордање и машки Водици, а вториот ден собор на Свети Јован Крстител, уште се вика и женски Водици. Како што забележал Кузман Шапкарев во минатото, по Скопје бил познат обичајот капање на младоженците. Првиот ден од празникот ги бањале затовите машките деца првенци, а вториот ден невестите и женските деца исто така првенци. Овој обичај се изведувал на тој начин што ги носеле на реката Вардар, а таму попот по специјален обред ги попрскувал со света вода. Познато е дека на првиот ден од празникот по околидица одат само мажите, а вториот ден само жените. Карактеристично за празникот Водици е тоа што тој се празнува во поголеми или помали групи што се викаат компанији, кумства или братства. Некаде тие групи се формираат помала, а некаде по фамилии. Сите членови од компанијата се сметаат за роднини и меѓусобно се обраќаат со побратиме. Еден ден пред празникот на 18 јануари е водокрштение, некои го викаат водокрст или водопост. Рано наутро на знакот од камбаната сите кумови одат во црквата.
Секој со себе носи кутле со вода и во него крстот, што им припаѓа на таа компанија. Откако попот ги повери сите крстови дали се правилно врзани со Босилек, треба да има толку гранчиња колку што има куќи. Компанијата ги пее сите крстови заедно и со тоа ја осветува водата. Со овој чин оваа вода добива профилактичка моќ. Со неа во текот на денот се прска низ куќата, шталата и другите простории и има цел да ги избрка сите лоши работи. На Богојавление главе настане фрлањето на крстот во водата. Во Охрид крстот се фрла во езерото, по Скопје во Вардар, а по силата по реките, откако предходно ќе се направи поголем вир. Крстот го фрла попот откако ќе отпее молитва. По крстот скокале неколку момчиња, но нивниот број секогаш морало да е непарен. Се верува дека со овој обрет водата станува осветена, а со тоа и лековита, поради што сите присутни полната до оваа вода ја чуваат во текот на целата година за лекување на разни болести како на луѓето, така и на добитокот. Водичарските обичаи, верувања и песни покажуваат дека во Македонија до денес одржале многу од старите обичаи, кои најпрви имаат аграрен, а дури потоа хтоничен карактер, и дека во нив се следат слоеви од најдалечното минато. Односот кон словенскиот врховен бог, но и социјалната организација на селото, на компанијата и на семејството. Од режијата ме информираа дека во Охрид е се подготвено да се фрли крстот во Охридското езеро. Предлагам да одиме таму со слика и со тон од Охрид, и доколку ја имам и колешката Искра, да, еве во овој момент пријавените. Да, Антонија, се повели Искра, повели се надевам дека се слушаме. Имено токму во овој момент епископот на Македонската православна црква го фрли крстот во Охридското езеро. Јас верувам дека нашите гледачи можат веќе да видат дека 90-тина капачи, колку што првично беа најавени, дека ќе скокнат денеска во езерото да го фатат крстот, тоа ќе го направат. Кој ќе биде најсрекниот ќе видиме, колку што можемо тука да забележам. Еве, веќе се приближуваат до крстот, тоа се иначе вообичаено повеќе групи, и ако еден човек го фати крстот, тоа значи дека зад него стои една поголема група од 10 до 20 луѓе. Таква е барем традицијата во Охрид. Се обидувам да видам што се случува, но верувам дека камерата наша најдобро тоа го прави. Инаку може да забележам дека тука се е комплетна екипа на Брза помош, на Црвен крст, норкачи од Охридскиот норкачки клуб. И од реакциите на граѓаните можам да забележам дека крстот е веќе фатен. Тоа гледачите веројатно најдобро го гледат. Кој е среќниот фаќач ќе видиме. Ја можеби можам да прашам некој од охриѓаните тука. Господине, дали можеби го знаете фаќачот на крстот? Не? Не. Сепак не, ќе треба да почекаме уште некоја минутка. Токму каде што е нашата камера, среќниот фаќач на крстот ќе излезе. Јас верувам дека нашата камера ќе го фати, барем да прашам кој е човекот, од каде доаѓа. Дали очекувавте годинава дека ќе го фатите? Кај е Нони, бе? Абе, Нони, кај е? Ей, фатите о Нони, брат. Пуштене, пуштене! Кај ни опата? Иван Лотески, студио, се надевам дека се слушаме од она што може да го забележам и што ми кажуваат охридјаните. Среќниот фаќач на крстот е Иван Лотески од Охрид, и тој и лани го фатил крстот и бил среќниот фаќач на крстот. Не очекував ова година, стварно сум изненаден. Ова е за мене. Имавте успешна година. Огромна среќа, успешна, неуспешна. Се надевам ќе имам пак. Да, донесе, ко немам лосос. Варош. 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 Ајде. Антонија, се надевам дека се слушаме и дека нашата камера забележува се што се случува овде. Имено, еве да повторам, Иван Лотески од Варош е среќниот фаќач на крстот вторпат поред на Богојавление водици во Охрид. Оваа група за него што оди е таа група што заедно се здружуваат кога треба да се фаќа крстот. Јас ќе се обидам да поразговарам уште со некој од нив. Извинете, вие сте дел од групата? Да. Како се е вашето име? Луга. Дали очекувавте?
Почи не очекувам, прошли неки за здраве, за среќа. Велика се сите нека е за нова година. Антони, јас се надевам дека се слуша познатата песна на Богојавление, што секоја година во Охрид и сегде кака што се фрла карфот имено се пее, ке се обидеме сега колку што е возможно да се качиме горе на бината, каде што среќниот факјач на крстот ќе биде даруван од господин Тимотеј, а потоа традиционално се оди во ресторанот Света Софија. Нашата екипа веднаш ќе се упати таму заедно со господинот Лотески и се надевам дека ќе се вклучиме веднаш што ќе стигнеме таму. Антонио, има прашања, повели. Искра, немам дополнителни прашања, ти благодарам. Мислам дека на гледачите им доловивме дел од атмосферата во Охрид. Токму тука пред нашата камера излезе и среќниот факјач на крстот ова година. Ние може да продолжиме понатаму. Председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев по повод верскиот празник Богојавление Водици упати писмо со честитки до господин Стефан, архиепископот на МПЦ, архиепископија и Јустинијана Прима и до сите православни, верници во Република Македонија, во која упатува желби големиот христијански празник на сите, да им донесе изобилство од радост, здравје и успеси. Празникот Богојавление Водици повикува да се очистиме од гревовите на алчноста, од гревовите на гневот и омразата. Со крштевањето во светените води, празникот не повикува да ја прифатиме духовната зрелост, да си простиме и смирено и со љубов да си посакаме добра волја, како влог за подобро утре. Нека ни е честити вековит големиот христијански празник, се вели во писмото со честитки на председателот на владата на Република Македонија, Зоран Заев. А посебен сообраќаен режим во центарот на Скопје и во Ѓорче Петров и аеродром ќе биде воведен денеска за време на одбележувањето на празникот Богојавление Водици, соопшти Министерството за внатрешни работи. Од 10 часот до завршување на манифестацијата во центарот на Скопје за сообраќај ќе бидат затворени улиците Филип II до булеварот Гоце Делчев и улицата Кеј 13 ноември до булеварот Кочорацин. Во Обштина Ѓорче Петров од 10 часот ќе бидат затворени сообраќајницата од Црквата Свети Петар и Павле, десно по булеварот Партизански одреди, по улицата Ѓорче Петров и улицата Васил Чакаларов, како и од Црквата Свети Пантелемон, по улицата Демир Трајко и по улицата Васил Чакаларов до железничкиот мост во Вардар. Во Обштина Аеродром од 10 часот за сообраќај ќе биде затворен локалниот пат кон селото Лисиче. Министерството за внатрешни работи апелира граѓаните да ги почитуваат наредбите што ги издаваат полициските службеници. Во продолжение следуваат вестите од светот по избор на колешката Ивана Салтировска. Во експлозија на нафтовод во Централно Мексико загинаа најмалку 21 човек, а 71 се повредени. Според локалните власти, несреќата се случила кога краци ја пробиле цевката за да украдат гориво. Пожарот на нафтоводот се уште не е изгаснат. Се уште има подрачје до кое не можеме да стигнеме и затоа предпоставуваме дека бројот на настраданите може да биде поголем, изјави гувернерот на мексиканската држава Идалго. Поради кражба на гориво, буџетот на Мексико минатата година беше оштетен за 3 милиарди долари. Човек осумничен дека ја убил жена си, се верува дека ја убил и адвокатката која што го бранела и со која имала афера, а потоа си го одзел животот. 50-годишниот Хосе Калво скокнал од мост во градот Теруел кога дошла да го бара полицијата. Случајот ја шокираше Шпанија и повторно ја разгоре дебатата за законите за домашно насилство. Премиерот Педро Санчес порача дека неговата влада ќе продолжи да се бори против насилството врз жените. Крајно десничарската партија Вокс, која е влијателна во јужниот регион Андалузија, сака да ја укине законската помош за жени жртви на насилство, затоа што неправедно им давала предност на жените. Повеќе илјади противници на правото на абортус учествуваа во Вашингтон на годинешниот марш за живот, кој доби поддршка од американскиот претседател Доналд Трамп. Тој им се обрати на демонстрантите преку видео порака дека ќе стави вето на кој било закон со кој Конгресот би ослабнал заштитата на човековиот живот. Од Белата куќа до вашите домови, животот повторно победува во Америка.
изјави жестокиот противник на абортусот под председателот на САД Майк Пенс пред насобраниот народ, кој ја оспорува пресудата на Врховниот суд во случајот Ро против Вејда, со кој на 22 јануари 1973 година е легализиран абортусот. Годишнината од одлуката е можност за конзервативната и христијанска десница преку протести да побара измени на законот. Трамп во Врховниот суд постави двајца судии кои се против абортусот поради што се стравува дека би можеле да бидат променети актуелните прописи. Најмалку 20 луѓе загинаа при бомбардирање на подрачје под контрола на Исламска држава во источниот дел на Сирија, јави сириската новинска агенција САНА. Според Сириската обсерваторија за човекови права, во бомбардирањето на селото Бегус загинаа 23 лица, од кои 10 припадници на Исламска држава. И според САНА и невладината организација со седиште во Лондон, бомбардирањето го извела коалицијата предводена од САД. Почитувани гледачи, ова беше последната информација во вестите. Останете со програмата на 1 ТВ за најмногу 1 час. Повторно ќе се вклучиме во живо од Охрид и од Скопје. Колешките Весна Велкова Тодоровска, Искра Опеческа се таму. Ќе имаме гостини во студио, како што кажав, за најдоцна 1 час. Останете со програмата на 1 ТВ, а во меѓувреме информирајте се на 1tv.мк. Пријатно. Почитувани гледачи, подгответе се. Доаѓаат викинзите. Серија инспирирана од сагите на викингот Рагнар Лодброк. Еден од нордиските јунаци, познат по нападите на Англија и Франција. Нашиот нов херој е фрустриран од политиката на владетелот. А таа фрустрација ќе го натера да предизвика битка за превласт. Оваа борба нема да биде лесна. Телевизиско ремек-дело, снимено на локации кои одземаат здив. Една од најгледаните серии во моментов. И додека фановите